Европската асоцијација на производители на возила, АЦЕА, го објави својот редовен извештај за економските и пазарни резултати на светската автоиндустрија. Преполн податоци и анализи за периодот од првата половина од годинава, главниот забележан тренд е дека продажбата и производството на возила на глобално ниво растат, но во Европа опаѓаат, иако се задржува темпото на извоз. Најголем пораст на продажбата е забележан во Кина, Јапонија и Соединетите Американски Држави, додека од земјите од стариот континент само малку се позитивни. Од сите произведени возила на глобално ниво, 60% доаѓаат од Азија, а од Европа 16%. Интересно е и што Германија произведува 20% од автомобилите продадени во Унијата, Шпанија 13, Чешка 9, Франција 8, а Словачка 5%. Исто толку доаѓаат од Турција, од Кина пак 1% повеќе, а Јапонија, Јужна Кореја и Мароко учествуваат со 4%. Европската Унија сега извезува повеќе од една третина од својата автопродукција, најмногу во Велика Британија и САД. Во извештајот уште се наведува и дека електричните автомобили во Европа достигнаа 15,6% од пазарот, а хибридите повеќе од двојно од тоа, и уште малку ќе ги стигнат возилата со класични мотори. Во извештајот уште се наведува и дека електричните автомобили во Европа достигнаа 15,6% од пазарот, а хибридите повеќе од двојно од тоа, и уште малку ќе ги стигнат возилата со класични мотори.